Па, овие месеци, ај ќе речам лани, 2017 и ова 2018, додуше 2018 секако хит, ама до 2017 стана попопуларни, тогаш нападнаа. Тоа време излегоа многу мали рапери или така наречени лил рапери. Пример, ќе ви покажам, имаме ваква ретарда. Таа е само една од другите ретарди кои постојат на YouTube сценава. Мислам, на рап сцената. Барав лил рапери. Пронајдов некој рапер кој се вика Лил Дорф. Е, сега барав дефиниција на Google за дорф и нема, значи му е нешто како од памет измислено. А може има, само не може да најдам. Ајде да почнеме со песнава. Песна во наводници. Ey, ey, yeah, Lil Durf. Да, се разбира дека секој рапер почнува со ај, ја, ај, како да ги тепа некој, како да ги претепува со палка за бейсбол, а нешто. Lil Durf. Wait, wait. Леле, брат, тој green screen. Не, мислам дека не е ни green screen, мислам дека му е бел скрин, затоа му е така изгледа. А да, уште нешто, секој лил рапер почнува во песната, мора на почеток да се спомне самиот Лил Дорф, иначе нема да биде интересна песната, знаете. На некој начин почнува со неговото име, не само, добро, додуше сите само ќе се спомнат Лил нешто и толку. Lil Durf, Lil Durf on the scene, yeah. Леле, брат, дали од кола излезе? Добро, сигурно колава се кладам дека е на оној другар му. Тој демек е таму како некој си јак и сега гледам, јас тука сум обезбедување на зверов, тој всушност е само така колку да седи за џабе. Wrist and neck so clean, yeah. Ice О, брат, овој не е како другите, брат, овој за разлика од другите има само еден метален зап. Lil Durf not no fraud, yeah. I be dripping sauce, ayy, dripping like a Стварно, закон му е ова со грин скринот или така наречен бел скринот. Lil Durf on the scene, yeah. 2018, yeah. Wrist and neck so clean, yeah. Ice out the whole team. Па да бидам искрен, Лил Дорф, овој тука се што гледате, 100 пати подобар е од другите лил рапери што ги имам слушнато до сега. Овој ми изгледа на 15 годишно момче кое се обидува да рапува и стварно подобро звучи од другите лил рапери кои се занесуваат. Rev it up, let's race. Put you in your place. Whip from outer Братов нашол некои скапи коли на паркинг и се снима во паркингот со колите како да се негови. Искрено, браво. Lil Durf on the scene, yeah. 2018, yeah. Wrist and neck so clean. Да, и се уште мислам дека многу подобро од другите лил рапери и многу му е заразен рефренот. Whole team, yeah. Chilling with the squad, yeah. Lil Кажува дека chilling with the squad или преведено уживам со друштвото, да ќе речам. Тој squad вели како многу луѓе, а всушност само тој и другар му се на видеото. Cleaning the floor, yeah, I'm sweeping the street. What? Call me Chief, no key. Walking the Gucci with Не, овој брат појде еден левел погоре и стави ебени айфони на патики, демек ги носи на нозе. Да, браво. All these rappers just lacking me, yeah. Yeah, it's hard to do that. Малце ќе го оставиме на страна овој Лил Дорф. Ќе ви покажам еден друг кој ми излезе таму во recommended, ми излезе Лил Барт и видеото се викаше само Лил Барт. Мислам, песната се викаше Лил Барт. Ќе ви покажам едно делче од неговата песна, не, можеби неколку делчина, ама ќе видиме. I fuck bitch. I fuck bitch. West side. West side a lot. Мислам дека зверов ќе успее во животот со рапувањето. I fuck a bitch. West side a lot. Дефинитивно, ова е само некое детенце кое добило телефон и видело Лил Памп кај што рапува и почнало тоа да повторува нешто, иако звучи како да не знае англиски и само повторува нешто што и самиот не знае, не се разбира. Треба да викаме некој преведувач за да ни преведи што збора малиов. West side a lot. И в кревет легне, почна да пеј, да пеј. Hey, Joe. О, конечно заврши. Rock a bitch like a boss. Но, не заврши, јас само ќе го завршам, оти не мислам да го гледам уште. Се надам дека уживавте ова видео, се надам дека уживавте, ставете лајк ако уживавте, ако не, оставете дислајк, ќе ми значи многу дислајкот и чекам во коментари Антонио копија на Лифи Ваними, моментално, одма сега чекам да коментирате копија на Ваними, копија на Лифи, едно одберете, или Лифи или Ваними. Ако имате некои видеа што треба да се реагираат, освен македонски, пуштете ми порака на Facebook страната која имате во дескрипција. Ако уште не се субскрајбнете, субскрајбнете, делам чоколади. Да, се гледаме во наредно видео.